Защо Перич е гомери? Мерам, за да знаем до къй сме и шо сме. Кога гледаш, бе? Воми ще едно в око. Така, демек сбори и вака, тан. Абе. Шпионски. Яс така, ако ги кажа в тайните на всекого. До сега? Мамата. Добре дойдовте в новата епизода на Nitro 2, епизода брой... 7. Те проверявам дали пратиш. 7. Батулец. Братучет. Батулец, братучет. Може. Не знам дали забележавте, а сигурно да. Но то лого, кое ще е овозможено благодарение и само единствено на принтера. Любезната поддръжка на господин. Господин. Братучет. Не ми текна на то. Со господин, защо му е Стефан, защо да не можам аз? Па шо, господин. И шо дека два пати, ако речиш, ептен ке е по-яко? Та, тоа ще мора да ми персирят сите. Защо двайца. Господин, братучет, значи тројца ќе сме. Господин, братучет. ГГБ. Защо не, како се викаше, бе... Тоа е по-страшно от ГГБ. На... Репертуарот ќе слушате. Бс.Костич. Во првата епизода ти го живописа тој невероятен лик. Да. И еве сега, впрочем, тоа повторно. Повторно, па, заради тоа е. О, јако е. Еве го Локцево, ни го прати... Ким објасниш на широката јавност, по широката јавност, како ова настана и дојде во емисијава. Прво, еден од топ фаноите, така може да се речи на подкастов, се викат. Така, Горан, тој ни го дизајнираше. Го дизајнираше и рековме... Ние рековме, ќе го направиме да го живниме. Не мрдат, пошто е мртва природа сепак, али со 3D принтерче. Ама природа. Да, ово се гледа, да. Преу. И не дофарна мас довде, джабе гледам он дека. Васко, да го подсетам, нема шо да ми направи. Да, 3D принтер, во 3D модел, со 3D принтање, и... жолта црна пластика и еве и го. И сакатум, еве го. Ова ќе би една од поопасните епизоди. Мислам сега да не наметнуваме очекувања, ама нели така рековме во предходната премет двобој. Периодов налага такво. Ти сакал нетел, денеска имаше, например, митинг на филан место, ти живееш на филан место, да. Воздушна линија е километар и пол, го слушаш ко пред зграда да е. Не одгатна многу за зграда живееш. А многу згради имат во Охрид. Опасно е. Може дален да е. Епизодица 7, одма на почеток, дурве поздравуваме. Може да не следите на Инстаграм, на Фейсбук. Имате во description шо како. Subscribe си стегате, лайко и шеринзи то све да не ве давиме премногу. Она шо е битно за нас, а евентуално и за вас. Кај имаме настап и стендап ова недела. Зошто, еве, впрочем, нели малце живна природава. Значи 13-ти, среда 13-ти. При појако и од петок 13-ти. Да. Среда 13-ти, камарите Битола, се гледаме битолчани нормално, црн хумор специјално само за ваше трајно задоволство. 16-ти, Рузвелт кафе во Скопје. Скопје. Значи и Скопјани и вас ќе ве испоштоваме. И 17-ти, нормално, Мистерај Охрид, исто така црн хумор се гледаме. Кој пробал знае, кој не, ќе пробат ова недела. Да, и со дечиње да си дојте. Обавезно. Со дечиње да си дојте, да излеза шо поќе психопати. Да. Летоска на Summer Comedy Marathon на црн хумор, ни дојдоја едни фано и така. Поќе деца имаше, него... Со детенцето. Не деца. Мали деца. Дете, 5-6 годишно, такво. 8 максимум, ако го викнити другар му, и вкупно толку има ја. Таман до 18... Еве, уште шептит кутрото сега. До 18 така, години да... каблеве да му се испомешат, уземјување, да не знам која е фаза. 16 плюс е нормално, не знам како да речам. 16 да. Плюс е нормално, коректно, да можеш да речиш. Али родителиве, викет 5 плюс пишеше, не, еве си пишит. 5 плюс пишит на сликовница од Пинокио. Да. Дори и то не е за под 5. То мајки, то шајки, то крво и све то... Све најмило. Побрзо детенце во да би малце, тоа е од друга фамилија се. Да. И то кој ќе созри, то веќе и за Рузвелт ќе знае во осмо оделение. О, за све ќе знае, да. Тоа ќе си биди двеќе. Најтемниве приказни што имаме да ги подизвајме и тоа да слушне и речем, интересно. Мамо, Зоки-поки го заклае. Леле. Тоа е.
Ам, сега, на црн хумор не зборвиме за светло и лумен и... Зоки Поки лажеше. Не, кој, Пинокио лажеше на циркуларо иде. Зато успеа во живото. Да. Ама тоа ќе правиме анализа на приказни да. Во друга епизода. Готово. Во оваа епизода се знаете зашо сме готово. Дојдени. Ти спремни. Ми се закани минати од пат, реков, ме правиме една предизборна едеја. Предизборна. Поздрав и до Владче, шефон, тој рече дека поздрав, ќе... Владче, брату, еде ти. Почвиме. Три, тоа е то. Почиме. Почитувани дами и господа, бидејќи немаме модератор на ова предизборна емисија, еве јас ќе бидам модератор за нормално да си дам малце поиќе време, затоа што нормално, нормално дека сам ќе си дај модератор тој што ги лош старт. Останавте без зборови, колега, повелете. Не, не, повелете. Со зборови сме. Еве вие како би постапиле во ова конкретна околност? Демократија. Шо значи по пола. Зборови веќе ги кажуваме следнава реченица, збор ти, збор јас. Тоа е демократија. Ајде бе, почвиме. Ајде. Во нашата држава има. Но нема. Секогаш. Се, секогаш, се. Секо... Затоа случува. Мојава политика така вика. Затоа случува. Добро, овие се на печурки изгледа од ова партија. Не знам. Не знам, ќе си добиеме гласај? Ќе си добиете ако предложите нешто што е квалитетно, господин братучет, да. за ова поднебје. Ви, нашава партија пред се се залагат за безбедно патување на сограѓаните од едно до друго, од една локација до друга. Значи, вашава партија немат поминато Охрид Кичево во последниве 25 години? Не, не, то предходниве. Не можеш са нас да не ставиш предходниве шо усраја, така? Значи, сега во нова програма, јас викам Охрид Кичево, ќе го направиме маз да лижиш. Лижав ќе ти падни на 50 степени да треба се топи и да речеш, зашто не е проблем, скерсно ќе му седнам на лижавчево, од асфалт да го излижам и да немат гајле. Еве, тоа е прво од нашава програма. Ќе асфалтираме, не улици, улици, сокаци. Значи, во ред, јас сакав да ти кажам, доколку вие се залагате за безбедно патување на, нели, како ги нарече, со граѓаниве, не, колку аз било. Ам така речам, со селани ќе ме заколет онде. Не, добро, во ред е тоа. Сакам да речам, значи, ти ако безбедно патуваш со сограѓаниве, ти, брат, во овие околности не ќе можеш до ниедно населено место да поминиш. Зош? Па зош не е безбедно? А ако ги носиш граѓаниве со тебе на, како се викат, на митинг, ќе ги изложиш на ризик. Сакам да ти кажам, од старт сте контрадикторни. Не. Значи, можеш да речиш безбедно, од кој ќе направите да е безбедно. Вака, шо е безбедно во денешно време, човеку? Шо е безбедно? Да, сеја вегета дима фовдека, ќе фрлев по тебе. Безбедно? Со безбедно е да оиш, например, сабалја станиш, да се прозеваш, да се измиеш и да речеш, еј, цигари не јам, оам по цигари. И да стигнам без гребнатина, без сиебан амортизер. Онде оние Македонија патка и шо неме завршено со овие предходниве шо беа, сега ние тоа ќе го направиме. Сега ти алудираш како е епизодава да ја снимаме чекоштина, шо не е вистина. А може би и е, нека остане мала мистерија за гледачите. Добро, чекоштина е голема област. На некој брат во Скопје ништо не му значи чекоштина, ама... После Рача. Да. После Рача имаш таму едно десно, две лево и чекоштина го вике тоа. Не, до кај бевме, шо? Не бе, не, гледај сега, ви како сега она ми прајат. Сега те ватим не гуе. Сега, саш да ми кажеш тие, вашава партија, дека не бе, ќе асфалтираме море, се. Сокаци, накале шо треба се, дупка нема да имате, и дупка, кој ќе течи водава, да не застанви двир, да те прсни тона, да слези везеро. Да лизга. Со канали. Да лизга. Ај вие, шо? Јас ако ја добијам довербата, не евентуално. Ако ја добијам многу ај. Сеа ве молам, значи те и слушав, сеа ти ме прекинвиш во старт, не сам. Каа е демократија во ова? Не, ќе си видат кога е датумов. Кога се избориве, зашто јас немам со детали, не се расправам. Еве сега се избори. Сега се, ајде. Сеа за 52 минути имат избори.
Дајде. Се, ти викаш ќе асфалтирам. Вие немате осетни за еколошка свест. А, не, че, ама одма со контрареплика ми влезе. Ти викаш, чекај. Не, узвери, ќе персирам. Ние не сме од селјаци ве. Второ, закон за персирање. Субвенција, кој му персират некому? Да, а да не му речиш на некого, еу. Да, да. Уоу. Не, брашно. Не бе, брашно е селјачко. Ќе им даваме пакет производи од се... Не бе, не, пари. За пари денеска е све. Ако, например, исперсираш денеска 50... Биткоин. Да, 50 персирања, 500 ќе овде. О, шо работиш, персирам. Персирам. Како сте? Ама сите ќе имат работа, не ко овие. Ей, уу. Се не ни остаде да се произјаснам, mm-hmm. да ја образложам, значи програмата. Демократија. Тоа е, како се ја викат, класично, мислам, се гледат колку вие капацитетот, колега, господин, братучен. Море, јас сакав да ти кажам, не е се во животов асфалт, бетон и асфалт. Море, гледате малце дизајнерски, малце да личит на нешто. Mm-hmm. Јас, например, еве, доколку граѓаните ми ја дадат довербата, со лего ќе ги посипам патојве. Ама не лего онаква клета ко по дома деца на кој ти остаат и ти во ноќта оиш, не знам, тротуарот шеташ низ куќа и кој ќе стапниш бос на лего. Не во тој, и викаш, аа, не во тој стил. Mm-hmm, mm-hmm. Во стил се да биде поплочено, направено, преубо. Место бекатонки, везиш, бекатон, то ти е лего како за некој од пустец, шо е од негдека, ме разбираш? Да. Она, по потеклу. По ефтина варијанта, како да речам, не знам веќе, а да е коректно. Мислам, со света должна почит на географската локација, што пред малку ја споменав. Значи, малку да имат, разбираш, да не ти е страв детето на улица, најмногу што може да излезит, разбираш, да не се мислиш, леле, детето ми појде на улица. Не, во тој случај, сите деца ке се на улица. Да, бекатонкиве од овие ќе биде сунѓерисани, знаеш, ако падни детево, како антигравитација да е. Абе, лего, не бекатонки. А, извини, лего. Лего, значи, најпојке што ќе може да му се десит на детево на улица, е да се заиграт. Имат логика, што значи да, априори. Абе види, убаво е да фантазираш. Дека ќе се тргнат од мобилните, гледај колку е све. Гледаш со еден потек, то се прави, море братуче. Треба малце... Ние ќе направим игралишта. Креативен да си. Игралишта со апликација да можеш да види. Заш, море, заш ги враќате деца од 20 век, например. Да, ти и Царовска сте за напредок ова. Јас сум и пред Царовска, ама ние. Да сум... Жими се, не книги за учење, книга, хартија, воопшто да не постои. No. За ништо, за лек да no. немат. Ете. Да немат. Значи, во ВЦ кој ќе поиш, да мораш со таблетот после да се до финишот модерно, да направиш. Модерно, модерно. Како сакаш? Нишалтава, например... Оди, дај no. се од себе во ВЦ и кој ќе свршиш све работа, све кој ќе настаните значење на притисокот во кабината, апликација да имат за да, како да речиме сега, за да довршиш, да нема трајни послед. Избриши се два пати, може да имаш малку овде. Со таблетот. Да. И игралишта ќе направиме. То знаеш колку ќе ги олеснит работите? Е, он нека кај паднатине клецална, кај шо е, една хартија влажно марамче, нема да постои. Оди, клецни ми, после со таблетот ќе се забришиш. Зошто не е хартија? Сега ќе мирисаме, ќе мислиме модерно малце бе, не 20 век. Ај сега ќе се уназадвиме, абе таблетот тука директно. Тоа е моментот, разбираш. Да. Ако го правиме, да правиме. Нек ни спомнавме. Магла. Проблемот со маглата, како ќе решите во Скопје. Еве го сега тој период. Е, на сончева енергија ќе ставиме вентилатори. И ќе се креват за 3 минути. Магла нема да имат, осем ако се сакат некој да шетат во магла. Например, кај парка, ондека ќе изгасниме вентилаторија. Онов, гледа колку едноставно, колко не знам, вашава партија, не знам дали имат онов, дали се гасите. Не, ние сме 24-7, немат гасење. Отко се формира, а уште не е формирана. Зато губите на квалитет. Не е формирана, сите се на припреми кондициони, зашто кој ќе се формират, после немат гасење. Нема, не. Ќе пуштиме вентилатори со грелка и сакат, например, нека магла. Не сме ние ко овие предходни ве оди 11 години нешто изфорсирај се и после никој никаде. На кондиција. Не бате. Ова кој ќе се формират, кој ќе речиме, почвиме, дечки, почвиме. Старт и... Во еден здив. И чао, джаци. Нема. Друго што те интересира за маглава.
ме интересира да видам колку сте креативни. Така ќе го направиме, бе. И видов дека не сте креативни. Што е покрит вентилатор? Он оф и на крајот факов. А мора, ама ти на граѓанинов мора да му дадеш опција, зашто некој не сакат магла, сакат на секој втор вентилатор. Првиот ќе го згаснит, трет, петти, седми. Значи, ојт низ магла. Ојт неман магла, ојт низ магла, ојт неман магла. Ето и рефрен, например. Абе, братуче, се гледат дека програмава вие ветар во магла, затоа што граѓанинот сакат да му ги решиш проблемите. Тој не сакат, например, сега тој да мисли да има уште опции, наместо да е решен проблемов, ти му викаш сега како сакате. Бе, в ресторан кој ке седниш, ти не сакаш да го разгледвиш цело мени и на крајот да се занимаваш сакам ова, неќе може, сакаш да ти дојде келнерот да ти речи да ви предложам јас нешто. Може на јуото за вас и да ти го решит проблемот, исто е и со маглава. Се гледат дека не сте креативни. Ај во програмава ваша. Јас ќе ти кажам како ќе го решиме. Јас еве ќе ти кажам. Буди креативен, се викат решението. Се земат, се палит одредена количина која што ќе биде чисто како промотивно, како така, како за убо, одредена количина на ганџа, малку колку да се измешат со ова, и се носат од Влашка Мала, од аеродром, на екскурзија, малку дишење така и готово, брат, до толку ќе се инспирирани тие луѓе, што ни ветар, ни магла не ќе остане. Ете го, решен е проблемот? Решен. Спонтан аплауз. Некако. И благодарам. А, нешто прескаја листа... Гледај лајкој како фрчет. Сега. Програмава гледа. Ваша, со геј популацијава, например, ќе сме да имаат геј парада. Ајде бе видам вашиве овие размислувања. Програмава зачитнав нешто, ама не дочитнав, ама видов прешкртано нешто, така да ме... Немат ништо прешкртано. Немат ништо прешкртано. Не, не. Можда не обосум видел, ама. А не знам зошто работите мора да се формулирани така, дека морало да биде парада, ваква парада. Брат, ако ти носи душата, излези си, оди заиграј слободно и нико... Толку луѓево ке се ангажирани и толку ке му е преуба во животот, че никој нема да приметит некој до него може од Бразил да дојдат оние вака... како се викат, да заплешет и ти нема приметиш од толку шо ке ти е убо. Магла ке нема, ништо ке нема. Тие работи вие шо ги мислите, то во магла се прави, бе. Брат, то умре 94-та. Не ти е ова, ки излезеш со микрофонот и ке речиш на кој беше тамо, 14 септември, или не знам, Македонија, и подели сендвичи. Не е ова, брат. Никој сендвичи не е во денешно време. Сите се на мусли удени. Не знам, не е некако... Здрава исхрана, смути за секој. Не знам, ќе си ги гласате вие. Ама сеа, немој да му налагаш на гледачиве, следачиве, што да прават. Ова е, брат, отворено студио. Нитро Цвај, седма епизода. И како што можеш да приметиш, течи доста интензивно. Напнато. Па, нормално, нормално. Вие до кај сте море со ова? Со шо? Толку ветување. Се е решено, толку ветување. Се исполна. Шо не исполнавме? Шо? Ајде. Еве ти Европска унија повели. Шо? Ништо. Европска унија на нас чекат море. Ви го направивме Аба Семин. О, за тоа свака част. Шахтине ко со Шублер се правени. Не разбирате, види, ти сега да не ме сватите партијава ваша, ама со прост човек кој ќе правиш муабет. Шахтите захтеваја нивелирање. Зошто? Зашто претходни веше ги праја, не ги донапраја. Да не речам, им се посраја. И што требаше сега на нас останви. Зашто довербаваја добивме ние од граѓани. А вие откој дојдовте, значи во Шахтиве не смеш да се посериш, пошто Шахтиве се користат... Не, не в Шахтав, Шолја си сериш. Не знам со вас. Место библиотека. Не знам со вас. Не. Си сериш Шолја. Извинете на мојот говор, оставаш на цедило. Говорна омраза. Ова е говорна омраза, Шолја. Јас во својата Шолја што сакам ќе прам, не може ти да ми кажеш што да прам во Шолјава. Значи тоа е класичен говор на омраза, братуче, тоа го нема. А, ова беше иначе во Шведска, јас го гледав, е вака слична. Не, слична партија како нашиве, ајде речам, противници, не се, али добро, викаше, имаше едно движење и рекоја, жениве се осетија, ова е вистина, жениве се осетија загрозени и бараја закон, маживе, без разлика која нужда, шо како, седнати како нив.
Да, тоа имаше некој движење, не знам дока го изгласаја, фала Богу не го изгласаја. Аде, мека, ако треба мала нужда, ако си машко, седна, да мораш да си седна. Седна, да. За да е на ниво работава. Еднаквост. Не смеш да си станат еднаквост. Го на бегање. И ние рековме, ај да ги поддржиме, ама не знам што направа. Ја, тоа беше пред две години, ние сега сме за... Ќе ги викни мактре и назад, шо? Брату, зашто ги коштат е... маживе, море, еве. Шо те коштат да речиш, Господи, ја те поштовам, ќе мочам седнат. Ам ти кога ќе влезиш внатре, бе, брат, пак можеш како сакаш. Мислам, тоа е приватен простор, ние во приватноста не навлегуваме. Ама за поштовање се работи, за доверба се работи, брат, све е либерте. Ти кажи ми како ќе го решите проблемот, еве. Еден класичен проблем од секојдневието на сите граѓани, кој што е... Мора признаеме, горлив проблем, мислам, ова е горлив проблем сега што ќе го кажам. Влеговме во филмот. У вас има наталожено, братече, во подсвеста ние вака да дебатираме, жими се. Морат. Еј, сега осекам, знаеш како, ко например на визита негде када ош, и уште пет кифлици фалет, малце руска и трокулен. Е, то требеше да направиме овдека. И спонтано, од шо прајте како е на работа, влезиме, кој бе вие, шо не. Следната со Мезе, ви, шо, ке ти следната речам. Епизода со Мезе, идеме овдека, ќе би нешо... Пакао, Исусе. Пакао, озбилно, кулен. Визита, ке се вика. Визита, готово. Епизода 7-8, визита. Ајде не. Да довршиме, шо не направиме? Сакам да кажам, еве, сега, како ќе го решите тој горлив проблем од да те пуштат, например, некој од домашните, пример, најмал си, 17 пати на продавница. Добро. И ти го јаиш, не можеш да речиш, дај ме, олавајте ме, субенци ќе имат за тротинет. Имат веќе. Дете во, например... А некојаш не сме се сетиле. Над 5... Тротинет поскали, колку прекрасно. А, јаже ќе му пушти. Се сети дека луѓе во живеат и на втори во држава, не само на приземје. Не, вака. Над 5 одења. Јас ви го гарантирам тоа. Јас, ако не така мој да ме овде ме пресечи некој кој сакате. Над 5 одења. Ќе си имат по апликација, значи на тендер, тука нема што да се местат тендери ојлевци дојлевци, тоа ќе се биде се регуларно, ќе може сите фирми да си се пријават на тендеров и ќе речиме дека секое дете... Абе, тие ќе се пријават, над... битно е кој ќе го добие. Сите ќе лапнет. Едно ќе прајат колца во тротинетов. Друго ќе работи на тротинетов. И... Добро? Да. Леле. И шо ќе се... Над пет пуштање, дете во ќе речи, ќе имаме на телефон, ќе имаме едно копче само одстрана, ќе им речиме на овие Apple да направат или кој било. Ти, тоа значи дека пет пати го имаш скокнато од денја во денска и тротинет ќе во си иде. Шо е са? Рековте скали. Вие сте ограничени, например, со скали. Ќе направиме тротинет по скали, шо ќе ојде, например. Да, имат... и ќе зборвите англиски тротинетов. Аби ке српски ќе имат, ќе си имат подмени. Тојфел положено. Да, ќе може... си имат, значи решлив е проблемов. Друго, ајде, ајде, еве. Ако не се слогала со некој со мене, пишете коментар. Јас очекував дека над 5 одења, дека ќе направите, не знам, да го пиши, да го кажат на вестите, например, детево. Над 10 одења, јас еве така би постапил. Не. Пет пати денеска, ако те пуштит, родител, цртичка, старател на продавница, ти бате веќе треба да имаш бенефициран стаж. Види колку ограничено размислува, например, вашава партија. Тоа може во шестиот пат, следи симпатија ќе види, ќе се дружи, ќе емпатират. Да, детево. Види, може ти в каменолом, ако работиш да се 10 позитивни работи, ама ела на фати се да те видам. И ако ништо друго, можеш уба боја да фатиш, тен. Следно митингов ќе го правиме в каменолом. И ќе му кажеме и нив. Ќе имат поголеми тротинети, трактори ќе се викат. Јас, например, да. Би Ајде. Постапил на следниот начин. Ло е горлив проблем, морат. Ако не може да се реши и еднаш да за... А очигледно не може. Не може. Мислам, со вакви индивидуи, нормално дека ќе сме на ова дереджено обштество. Мислам дека ако не може да се реши, тогаш барем треба да имат некаков бенефит од прилика... Над 5 одења, еве прецизно, над 5 одења веќе ќе те кажат на вестите, да речат Игорче, тоа прекрасно дете, денеска слезе 5, ако не и 6 пати по цигари, леп, млеко и слично. Дама се грижи за фамилијава. Ако веќе над 10 пати, тогаш споменик да му се направи,
И то онде во паркон, дете златно. Не бронза, дете не знам, златно. Не знам, многу ми е ова некако ограничено со тастање, со некако со некои интриги, со... Е, как... Не да речат, например, во боксон горе да имат 10 пати слегло, ќе имат, например, овај пат месечна карта пола цена. За да, така, ошлото, одело, гјабело патикиве. А во кој бокс? Боксон... Xbox. Ајде, теретана нека е. Еве, одма. Одма со интрига, одма со... Не знам. Не сте прецизен. Обшто ми зборувате не за некои случки од вашиот личен живот. Овде јавноста ја интересира. Не, јас зборувам затоа што мојот личен живот се одразил, например, така. Ево... Само јас... што во моето време немаше тротинети, јас одев по 14 пати, над 15 пати, тогаш смееше да се пожалиш. Ама еве сега јас од моето искуство со граѓани мои, значи ве молам, не дозволувајте лукавиот да ве... Да. Да ве да. И... Да ве да. Да. И... Значи, ние сме опција која што на индивидуално поле, од индивидуална перспектива гледано, сакаме секој наш сограѓанин, со партиец, сопруги, сопруга. Да, поведете, завршете а мислата. Добро, има малко, чекаме поента. Јас сум човек со емоции, можам чекаме да сгрешам. Чекаме поента, ама ја нема 20 години. Да. Вие овдека... Вашите, вие да овде... имаше кифли овде и кулен ќе ви кажев, господине, вие. Коле. Да имаше кипли. На празно ми зборвите некако. Шо имате? Ништо факти немате донесено. А да ни дајте шанса се изразиме, ке имате кифли, куле, имате ке шанса. Имате пршута ајде, евентуално. Ајде, и Кока-Кола. Не може, колега, значи, затоа што вие на времето сте немале услови со одветни, сега новите генерација се жртва на вашите претходни искуства. Тоа е недопустливо, ми се молам. Мислам да треба се решаваат проблемите етапно. Вие се изразивте дека и гледате од индивидуална перспектива. Тоа е сосема погрешен начин. Треба се гледа групно на работите. Треба групната перспектива да владее во нели, овде е потребен соживот. Не дојде живот, дојде соживот. Немат. Ќе речите, после ќе правиме... Еве, конкретно прашање. Стигаат поплаки до, нели, до нашето поштенско сандаче. Ни пишуваат луѓето, заинтересирани се. Еве, например, група луѓе кои што напролет се алергични на липа, трева, косена, свежо и слично. Прашуваат, се интересираат. Како ќе го решите тој проблем? Повелете, време за одговарање сега. Луѓе што имаат проблем со липи. Не липи, алергични се. Алергични, еве, вие дури не умеете ни да сослушате. Па, можда вие не детално не сте ја виделе нашата програма, ние секако дека имаме решение за секој проблем. Имаше своевремено и песна од Бело Дугме која гласеше, цитирам, липе цвату, све е исто кои лани, е, ето, значи, проблемот постои. Не е решен. Решлиф е. Ќе имаат, значи, ова е пишано кај нас во нашиот законник, бележник, програма, не знам да не е ограничено за вас. Вие, како рековте, сигурно и нигде не е запишано или е на некој липче. Значи, го има, го има како решение, тоа си постои, постоело од секогаш. Го има, ќе го има. Проблемот, тоа што во ваше време липите ги садевте за инает да им праите на... Да, секогаш кога сакав да се одмаздам некого, ќе одев, ќе му посадев липа в двор, за да кива цел живот. Да, не само липи, јас имам... Садевте од инает липи. Да, бе. Да. Жена ти, ако те изнервира дома и речиш, прекини. Не прекинвам, зашто сум во право. Во право си? Да, во право сум. Сеќа виш столку една. Сеќа виш, овде в дневна имат липа, ти посадам. Ти те фарнам што? Липа. Одинает. Ете. Вие ги садевте липите одинает. Ете. Какво обвинување, сериозно? Не. Ова е... Молам јавно да го повлечите зборот. И да се извините, ова е клевета. Се извинувам што не го повлекувам зборот. Страшно. Ги садевте. Ја, уште липа ќе ми посадите. Еве.
Е, ајде, решете го. Енергија. Решете го, дајте решение на проблемот. Ќе ги, значи ќе се имат во апликација, ќе се има на пример населението и ќе кажи во радиус од 500 метри кај живеам јас, ние ќе имаме мапа. И на пример јас сум алергичен и по ова и кај ше има таму, ќе ги нема да ги пресечиме, ние не сме садисти. Значи ја сакаме околината. Ние ќе ги пресадиме, на пример кај граѓани што ќе речат, јас не сум алергичен, сакам липа. Оп, од кај дислокација, да се изразам. Дислокација. Да. Налипите. Например, вие, ама не, не, вака, на пример, ќе речеме дека мозочни кели да направите. Сега да речеме, не ги добивате изборите, вие си одите дома во вашиот стан. И ќе речете на пример, ќе инсталирате апликацијата Одинает, нормално. Очекуваме ние и вакви. Се извинувам, се гледа да дека културен. Се гледа и дека не верувате. Вие, например, ќе речите да, зошто мене во дворот не ми мириса на липа. Кај мислите да се обратите? Кај луѓе со визија, кај луѓе со дислокација што може да направат. Леле, тие биле луѓе со визија. Еве, поставете прашање. Повелете, било кој проблем. Имаме решение за сите проблеми. Повелете, изненадете ме, слободно, еве, нема проблем. Како би го решили вие проблемот со поскапување на горивата? Ве молам. Ајде, пошто јас имам, ама ајде, да не сум само во предност 2-0, ајде. Проблемот со поскапување на горивата е многу сериозен проблем во денешно време. Мислам, сите сме свесни не. И сме го осетиле тоа. Нашата... Ние сме оштетени, не сме свесни. Нашата, нели, партија ќе го реши тој проблем многу едноставно. Може би на никој не му текнало досега, но ние долго разговаравме со експертите кои што се членови на нашата партија. Проблемот со поскапување на горивата ќе го решиме на тој начин и јас гарантирам дека ќе е ефикасно и ефективно и сите ќе се задоволни. И е многу едноставен проблемот. Едноставно горивата нема да поскапат. Еве. Глеј, во старт, ете, вие несвесно добивте насмевка на вашето лице, зашто вие несвесно верувате. Не, не, ова беше чист сарказам. Можам пак да ви се насмеем, ако сакате вака. Е, сега, ова е намерно. Ова е садење липа на ближниот свој. Тоа е Одинает. Не, то се ваши чекори. Ете, решен проблемот е. Да, но, во вашава програма јас пак не слушнав за покачување на платите. Затоа што да си дозволиш ти денеска бензин 40 денари плин ТНГ, ве молам, со платава што ја нудат почитуваната партија, јас мислам од овде до Дебарца ќеш и ќе морат после тоа стоп да чекаш за Докичево, например, да си купиш бурек. Абе, многу едноставни се работите ако размислувате во целина, холистички така да се изразам. Вие спомнавте субвенции, еве и јас ке ви откријам една мала тајна. Ние ке даваме субвенции за секој што ке тргнит пешки, било каде, небитно. Не морат да треби да оиш некаде. А, со мито. Бесцелно. Ете, секој што ке имат секој инсталирано на мобилниот Google Fit, му кажи денеска 10.000 чекори или не знам колку чекори. И зошто? Само заради да се согореле, тоа е калории. Тоа е беспотребно. Ние даваме субвенции. Од една страна е мојш пешки си фит, се е окей, од друга страна субвенции, од трета страна не трошиш бензин. Значи, условна рефлексија е ова. Ако инсталираш фит, ќе добиеш... Јас ви реков, сакам да дојдам до студиото на Нитро Цваи пешки, вие инсистиравте, не, јас со кола ќе ве донесам и сега токај дојдовме. Пак на истото. Јас сагам сега едно контрапрашање. Тоест, еден проблем. Ајде. Не знам дали сте спремни, не ми делувате така, но се едно. Како ќе го решите проблемот со проклетите галеби и гулаби кои што ги има насекаде, кои што се тотално дезориентирани? Ќе им направиме посебна плажа и ќе си ги викаме таму. Многу интересно.
решение во... Например, ќе видиме галебиве, не се може да дебарца не се бидени. Ете, како, како се тие ограничени од ова ваше вознебитие? И, и... Објаснете ми што тоа точно значи, вознебитие. Возможно битие што вие му правите да... да само околу пристаниште ондека да на нашите сограѓани да им пардон серат. На, никога, никогаш не им дадовте вие 5 минути да речете, хм, драг галебу, кој што те гледа, да му речеш биден си дебарца и тој неговава факсијална експресија да речи што збориш бе? Кај има бе? И да оде сите там. Ги имате ограничено. Овие овие вие дали сугерирате кон убиство? Тоа сега не, никогаш. Сакав добро. Само да проверам каков е вашиот однос кон кон блиската околина. Не, ако се тие галеби, ако се бели, тоа не не им дава никакво ограничување и... да дојде на пример да ја видат трапејца. Вие... Ова не трапејца, се ташмаруништа. Вие со извинение цело време ми зборувате само за некакви си индустријски капацитети, само за горива, мазива, нешто што тотално е уништува околината, мртва природа и такви некои работи. На првото прашање кое што се однесува на живиот свет и да не речам на биодиверзитетот, кој што сакале ние или не, е присутен господин Братучет и треба да биде присутен околу нас. Еве, веќе кикснавте, значи, значи тоа е тоа. Уште едно прашање имам доколку дозволувате. Свесни сме дека на секого му се случила ситуацијата посебно од како нели не навија са оваа пандемија со COVID-19. Свесни сме сите, ни се случило да се сретниш со другар Цртичка најверен, а да си и колку и да посакаш да, да пружиш ентузијазам за средбата, да речиш, еј, како си другару верен, стар и нели со ентузијазам, но се случило да се луѓето на лоу батери, шо би се рекло вака сега модернистички. Добро. Како вие тој проблем планирате да го решите? Да не се луѓево на лоу батери? Да не се. Имаме, негде во последните страници имаме ние за ова разработена. Во последните страници. Секогаш народ од вас, вие на последните страници. Ова е скандал! Не. Напротив, напротив не, не, не е скандал. На последните страници, затоа што ако сакаш да ја читаш, например, нашата програма обратно, ќе се осетиш привилегиран. Некако, ете, да речам, затворена перспектива на гледање на работите. И тоа со, со low battery, мислам. Ние имаме програма за тоа. Да, гледам дека во детали сте обработени. Ќе си му пружиш рака на ближниот, например, ако го видиш некој е на две цртички од пет, ќе му речиш на својот ближен, дојди, ќе те... Да, повелете, дојди, ќе те... Однесам на јадење, на прошетка, раскажи ми. Ние имам иначе во нашата... Во нашата програма имаме, па психолозите, луѓе златни, треба да работат. Овие предходни избори, овие предходни сите на власт шо беа, да, да не поентирам. И немој психологи... да поентираш, молим те, психологијата немој. Како наука ја воскреснаја и рекоја с Богом, ја погребаја паралелно и не ја дадоја шанса за мртва сабота. Да речам, психологијата, например, како, како дисциплина, како, како можен излез, кој што овие вака, да не поентирам, цело време ја газат и два дена пред избори само ќе речат, да, да, ќе ги вработиме психолозите, еве имаме нови фирми за шиење, од кој што пола од нивното членство се газди на тоа, да речам, и... психологот треба да ја најде тагата на таа вреќа, како да ја... малку така... Се возбуди? Ворете, ве сваќам. Не сте подготвени да дадете одговори и решение на сите прашања. Ворете, јасно е. Еве, ако сакате во меѓувреме во емисијата, како што реков, јас воедно ќе бидам модератор на ова...
платена политичка програма. Ево, меѓу време стигна прашање од наша верна гледачка, нели, не бајачка, гледачка, гледачка во смисла дека ја гледат емисијава. Мислам, сакам да ви појаснам, пошто демократија се ограничена перцепција. Не. Еве, вели, јас работам во фирма за конфекција, каде што газдата не тера во една смена да шиеме и цик, и цак. Сметам дека тоа е експлоатација затоа што работата е двојна за исти пари. Ова е, како ова е криминал затоа што вашите сопартици ги едноставно сопираат инспекторите да одат да речат, например, прва смена ќе работат цик, втора смена би работеле цак. Значи, не може да, не е тоа проблема. Ние имаме белешки од овој, многу пријави се стигнати во моето сандаче, конкретно можам да речам. Дали белешките се повеќе за цик или повеќе за цак? За цак? Заш прва смена ја завршила работата цик, втора смена не стигнали ни до цак. Цак. Јас мислам дека треба се работи во тандем. Едниот цик, другиот... Другија. Сменски? Трета смена, например, може чошој да порабе. Не, да размислиме. Се зема еден од прва смена, еден од втора смена. И тие се комбинираат... Не. Видете сега. Тие се комбинираат да се работи тимски. Тогаш едниот може да рече, еве и ние доколку работиме тимски, работите многу полесно ке течат. Но вие очигледно не сте спремни на таква соработка. Ние сме спремни. Значи, замислете, да се работи тимски. Едниот да рече, еве јас цик, другиот ке рече, еве јас. Цак. Гледај, цик. Цак. Ете го, тимска работа, почитувани дами и господа. Цик. Цак. Еве, ме наведе, ме... Ова е... Ма визијата привлекува. Разберете го тоа. Разберете го. Еве, споделете нешто од вашите, нели, граѓани кои ве следат, кои ве прашуваат. Споделете слободно прашање, јас сум спремен да дадам одговор, мислам. Очигледно е дека сме со визија и дека сме... Има граѓани, кај што го спомнав, ја користам оваа прилика, дека не е фер од ваша страна, како што рековте, граѓаните, пошто за мене граѓанин е граѓанин, ме следат навечер во доцените часови. Тоа е граѓанин што не следат. Добро, и? И ние тогаш, верувам дека тоа се ваши сопартици кои што директно влија, ја нарушуваат нашата програма. Ма ние не сме дојдени овде да се обвинуваме. Тоа ви кажав, тие предизборни памфлети умреа со едно време кое веќе е заборавено. Сватете, добро, ќе ги уапсиме, ќе ви ги пратиме во сандаче, нивните изјави. И тогаш... Почитувани дами и господа, можете и сами да се уверите како функционира една организација, би рекол. Дури не сакам ни да го ставам во тие околности. Ова нешто кое што го створи соседот во оваа дебата, Никола Силјановски, братуче. Значи, гледате како функционира сето тоа, при најмала несогласица ти е апсат, значи се користат со некакви си методи кои што не доликуваат на едно модерно време. Криминалот се третира еднакво како разумен компромис. Ако може вашата програма ова да го... What? Криминалот се третира еднакво како разумен компромис. Да, значи, ако е разумен компромис, кога ќе сте спремни... Абе, на времето можеше да дефинират, че имаше дефиниција шо е тоа разумен компромис. Сега, разумен го компромис... Дефинира, не знам. Си се знаеше шо е. Е, разумен компромис. Шо не е јасно? Да. Значи, да, разумен компромис... А ти да влезиш да е... негде како продавница за бои и лакови, да речиш... Дајте ми пример црвена боја, ке те прашат, а каква црвена? Ам, црвена! Така, исто се дефинира и разумен компромис. Шо е разумен компромис? Се, разумен. Се, разумен, ме разбираш? Да, но... Не бе, Милица, бе, поздрави.
Вече Милица, мувица, Милица. Како што можете да забележите дека нашата партија се грижи за биодиверзитетот, еве ние не превзедовме мерки драстични од драстична природа да ја лишиме од слобода, да, но ако ја прашаме, или живот. Да, но ова... ако и дадете право да ја прашаме, например, Милица, Мувица, дали вие можда не превзедовте ништо, но помислата на самиот акт беше нападителна. Не, беше... немаше никаква... никаква агресија од наша страна. Едноставно, граѓаните може би го поставија тоа како прашање. Аз се чувствувам должен да одговорам. Добро, ајде некој следно прашање. Јас сакам да ве запрашам дали тоа со патувањата, безбедноста во патувањето, што го наметнавте како прва и може би ете најважна нели, стратешка единица на вашата програма. Дали сето тоа е со скриена цел? Свесни сме дека при секое патување во оваа земја се земаат, што ако не, патни трошоци. Добро. Јасен е одговорот, ви благодарам. Не. Не, повелете, еве. Не. Прашањето е сувишно. Ние секако дека... не би рекол. Алодирате на патарините? Мислам, бидете прецизни, зашо со ваква програма, јас не... излишно е да коментирам од каква и да е перспектива да сакам овој одговор да биде целосен, меѓутоа не целосен. Мощно интересно. Еве, јас сум збунет во момент. Верувам и граѓаните. Не, граѓаните знаат, граѓаните не следат. Денски. Тешко тој што ќе не гледат, а имат конзумирано било какво халуциногено средство. Мислам, е тој треба субвенции или таа да добие. Ќе имат. Што мислите по повод на тие прашања? Еве, каков е вашиот однос кон тие прашања? Ве молам, конкретно. Прашања поврзани со дозволата за употреба на средства за масовно релаксирање или... Еве, Милице, не направи или... ништо, не те навредив. Извини ако те навредив. Или... се поздравивме. Милица, Мувица, цртица, слушалица. Поше, еве. Дали би ги дозволиле тие субстанци? Да, секако дека да, ние работиме на дневното расположение од нашите сограѓани заради не само моменталната состојба во нашата Македонија, туку во... Пазарем има и друга, и светот. Не. Например, ете, нашите соседи вршат притисок. Некој ќе се осети, да речиме, ќе се осети вознемирен и можда во таа ситуација ние нема да алодираме на апчиња кои што може да имаат негативно влијание врзнивната коскена срш, можда да речиме. Ете, ќе го земам како пример и би рекле, например, штраф. Невесвативно, тоа е сосема очекувано за нашите граѓани, една ваква организација. Да, затоа што организацијата како вас и досега тие кои што беа на власт, тие работеа на нешто вон природно. А ако би се вратиле, еве, може да ќе се сетите вие, порано тоа се викаше коноп и луѓето правеа пари. Тоа е еднакво, да речеме, денеска вашава партија да ја забрани масава затоа што имало дрво. И сечата на дрво, да речеме, тоа е криминал, вие дрво да сечите. Морам да се согласам дека имате интересна перцепција за работите, господин Братучен. Оно што средно би сакал да ве запрашам, а воедно да не се осетите дека вршам извесен или атак кон вашата агенда, визија, да. Или... имаме македонски зборови, но вие сте... како и да го нарекувате сето тоа. Дали овој никнейм или прекар или надимак, ете, вие одберете кој збор е соодветен за тоа како што вие се нарекувате Братучет, е само една несвесна, би рекол, манифестација на хиерархиската поставеност во вашата организација. Тоест, дека вие се грижите само за најблиските роднини, за фамилијата. Не.
Контрареплика, но ова ќе вратам во 30 секунди контрареплика. Тоа значи дека нашето срце... Братуче, треба срце... прво да ми одговорите после контрареплика. Ве молам, ве молам. Ве молам. Значи, нашето срцето, духот на нашата организација е толку голема и пристојна, да речам, и со големо срце, што и од следбениците или следачите на вашата идеја може да дојдат кај нас во секое време и ќе ги примиме со благослов. Вие не ми одговоривте на прашањето. Еве, дали сега, третманот... Ние сме братучеди сите. Ние имаме срце... Таков податок не постои. Еве, сега со последниот попис извршен или обид за попис да се изврши во земјава, ќе утврдиме дали тоа што го тврдите вие, господин братучет... Но може да бидат за тоа што вика брат за брата не рани тешко кој го нема, никој не рекол за братучет. Или ќе речат, му го заби ножот на својот брат. Јас до сега немам слушнато некој да рече му го заби ножот в грб на својот братучет. Затоа ние, како идеја, како нешто вон материјално, еве како овие, да не поентирам, вие се дематериализиравте долго што јас веќе не знам никаде да се обратам, не ме гледам повеќе во студиото. Оп, повторно се појави. Да, за момент само имав нешто лично да измедитирам. Да, се исклучи од планетава за момент. За момент. Јас мислам дека доволно одговорив. Сите сте добре дојдени во ова царство небесно. О, Бобо. Наше... Кое што... Постои. Постои. Да, ви благодарам. И нема да идеме на врата за да ве убедиме. Можете да си дојдете. Доколку имате нешто кон граѓаните, последно, да се обратите сега е момент. И мртва сабота знаме ќе си има. Тоа ќе биде обележано. Тоа ќе биде со почит, со достоинство. Ако треба ќе дислоцираме други гробишта, рача, насред Охриде има, затоа што човек може да сака да си ги искаже своите емоции во моментот. И ти, вие, вашава идеја го осудвите да треба да Лескоец да дојде. Зошто така? Јас само можам да ви предложам да ги смениме еден ден местата, да видите како е да седиш на ова столче. Значи, од ова перспектива да ги видите, господин братучет, работите. Лесно е од таму да ми кажеш вака треба или онака треба. Ело да се смениме да видиш која е разликата, па тогаш да те видам. И тогаш граѓаните ќе можат слободно сами, значи, сами? Да утврдат кој аџиба бил во право. Не останавте без зборови, нормално е. После 50 на минути ляфтање и обид за политичка програма и јас останав без зборови. А вие не знам како се чувствувате. Ако се чувствувате убо, си стегате лайк, сабскрајб, ако веќе досега тоа не сте го направиле. Нели, братуче? Да, секако. Ние со братучедов сакавме само да направиме една, нели, можна актуелна епизода со ова предизборна кампања. Слободно во коментари може да си пишите кој за кого е. Слободно. Никој нема овде да се наљути. Еве, бе, за братучет бидете и јас ќе гласам за него. Може така, братучет? Повисока. Јас реков, сите ние, кога еден ден ќе сватите дека не сте на правото место, нашата партија... Е, тоа е најак момент. Замисли, секоја... Та стратегија треба да се употреби. Та стратегија треба да се употреби. Да ги убедвиш гласачиве за другиот да гласат. Е, гледај колку е одма. Јас ке речам, ич за мене не, братучет најаке. Ти да ми одиш. Играј. Не, слободно за него. За него да си гласате. Тој за сите него проблеми ќе ви ги реши. Еве. Ич. Гледајте по втор пат епизодава, еднашка нека помини ту зјадење ус в кола, да, и уш еднашка и ќе видите дека тој беше во право. Јас ви гарантирам, вакво сите дете златно. Сите гласој ги донирам. Јас кај господино Тодоровски дури размислувам, може е и паметно да се укини и нашава партија и дојме сите колективно в манастир на семинар. А во меѓувреме јас ви предлагам братучет и никој друг. Еве.
Тоа ви го предлагам. Нашата партија ќе се моли за вас. Ние ќе се молиме, ние веќе се молиме, ние веќе се праиме за вас. Ние праиме салто за вас. Во моментов, јас внатре, внатрешно салто правам. И викам, ура, ура, напред братучет, браво за идејата. Мислам, јас немам во живот седено поблиску до човек со поголема визија од ова. Вашево не е визија, телевизија е вашево. Двете линија, двајца брачеди, двајца господини, тоа беше Нитро Цвај. Се гледаме епизода 8. Да, следната е таја. Беше се гледаме, се гледаме во епизода 8. Да. Thank you. Беше чести задоволство. Ако имаш нешто таму со тие твоите тие таму кои ти беа тој Гоце и таму тие и Јане и, Јане, и Питу. И Питу. Дајте и има место ваму овие што работам нешто ако царина она. Ке средиме. Така може не е проблем. Мислам дека може да се искомбинира. Тој ве мислам гратиски и не мора даноци да плаќаат твојве со ке средиме. Не, многу е иначе, не е проблем. Види, мислам сега слушај, ние овдека зборувавме пред камера, сега ние што ќе си правиме, ќе си правиме. Нема, не, нема, тоа се. Разбираш, мислам јас сега ако ќе ти речам пример, немате визија, ти не го сваќај тоа така директива дека сварно. Не, не, не го ни сватиш. Ме разбираш, ти не го ни сватиш што ти кажав, така? Си запијачка. Јас исто не сватив што ти кажав, ма не е битно, битно да си кажи. Ај дој докај мене у штаб, имам некој да се видиш. Важи бе, ќе поминам, нема проблем. Ајде сега на брзина. Имате штаб? Па не ојме в црква, јебика. Е, па, ај, бегаме. Е, братче. Нитро Цвај.